1 милион граѓани низ Европа се дел од зелени енергетски задруги. Заедничката енергија е клучот за намалување на загадувањето од фосилното производство на струја. Вие како дел од вашата локална заедница имате потенцијал да станете дел од енергетска задруга. Со 280 сончеви денови во Македонија можностите се огромни. Демократизирањето на енергијата значи поголема контрола на енергетските ресурси на локално ниво. Секој од луките ги носи еднакво, а придобивките ги ползуваат сите. Соочени со климатска, здравствена, институционална и социјална криза, сега повеќе од било кога е јасно дека заедничките интереси, како пристап до чиста и ефтина енергија, унапредување на нашата заедница и спречување на непоправливите последици, се наша одговорност. Соларна централа на нашите покриви, со инвестиција на станарите и изводливо сценарио. Малите и средни компании може да инвестираат во своите објекти со ефтини кредити и финансиски инструменти во обновливи извори на енергија. Преземете ја моќта во ваши раце. Да изградиме подобро утре за зелена и одржлива иднина. Заедно сме посилни. Енергијата во рацете на граѓаните.